на партија табла со пријателите и познаниците, како што тоа го прави секој ден и на овој 23. декември, Јордан Арсов од Кочани скромно го одбележа својот 98. роден ден. Споменувањето на името и презимето на многумина им звучи вообичаено, но кога ќе се додаде прекарот Арсич, тогаш соговорниците знаат за кого станува збор. Во дворот на семената куќа во Стришани, на скржавото зимско сонце од вториот зимски ден, ги покажуваше старите фотографии од времето кога бил многу помлад. Се присетува на периодот кога започнал да работи со пар коњи за да им помага во превозот на своите сограѓани, а потоа се вработил како продавач во прехранбена продавница. Вели дека сеќавањето се уште добро го служи, иако видот и слухот веќе попуштиле. 98 години, тоа са години, и свето, ја гледам, на 45 години е това и одат. А камо ли јас? 37-8 години сам у пензија. От 6 година. А 98? 38 години сам у пензија. По 19 години. По две плати зима. По две плати. По две плати зима. Секи месец. Сек ушло беше у продавницата. Много помен праве. Сите се сбракува у нова трговија. Одека толкова пари. Еден вика од дома ги донаса да земе две плати. Арсов живее сам. Имал помлад брат и сестра, но тие одамна починале. Нема веќе ни другари врсници, па единственото хоби до пред некоја година му било одгледувањето папагали. Нема никој, не ми помага никој. Слабо се, зето това е тука. Помага. Зето, иначе никој друг. 30 години живеа сам и више. Сам. Папагали чуваше, сега веќе нема. Папагали земаат две плати од папагали. Две плати од танари, две плати од камата и една плата мова 7 плати, кога дојде у пензија. Папагалите ги ликвидира. Оси, не може, додека си млад и чуваш, иначе не може. Арсов вели дека во текот на животот немал никакви здравствени проблеми, а кај лекар не отишол никогаш. Сега времето го поминува во клубот на пензионерите со приказни за минатото што им ги раскажува на помладите од себе. Се надева дека здравјето добро ќе го служи и не покани повторно да го посетиме на 23. декември по две години, кога ќе го слави 100-тиот роден ден. Ветивме дека поканата ќе ја исполниме заеднички.